Дискотеката не беше преполна, атмосферата беше мирна. Обезбедување не би можел да кажам дали имаше. Ако немало луѓе внатре, може и обезбедувањето да си замине. Вака диџејот Здравко Теодоров сведочеше денеска за убиството на ракометарот Денис Тот. Со изведување на докази, предложени од обвинителството, денеска во Основниот кривичен суд во Скопје се продолжи судењето за убиството на хрватскиот ракометар, кој беше претепан до смрт пред дискотеката во Скопскиот градски парк. Се изведуваа видеоматеријали на кои се гледаат случувањата пред дискотеката на Кобната ноќ на 7 април во периодот од 3:25 до 3:45 часот. Сведокот Теодоров, кој Кобната вечер пуштал музика како диџеј, а од дискотеката си заминал околу 2:30 часот, кажа и дека не го видел конкретниот настан и за него дознал од медиумите. Не го видов конкретниот настан. Од местото од каде што пуштав музика, имав поглед кон сите во дискотеката. Беше мирно бидејќи било работен ден. За трагедијата дознав откако објавија медиумите. Обвинетите за убиството на хрватскиот ракометар пред судскиот совет во Основниот кривичен суд Скопје изјавија дека не се чувствуваат виновни за кривичното дело кој им се става на товар. Основното јавно обвинителство Скопје ги гони обвинетите Анджело Георгиевски, Клементина Левковска и Андреј Костовски за кривично дело убиство. Обвинетите се товарат дека на 7 април пред ноќен клуб во градскиот парк во Скопје заеднички го лишале од живот оштетениот Денис Тот. По кратка расправија, сите тројца му нанеле повеќе удари и тешки телесни повреди, од кои, кај оштетениот најпрво, настанала коматозна состојба, а следниот ден починал. Процесот го води судијката Елена Илиевска Јосифовиќ, а застапник на обвинението е обвинителката Тања Трајчевска.